Демократската партија на САД ја започна неколкудневната конвенција која треба да заврши со официјално номинирање на Џо Бајден и Камала Харис за кандидати на председателските избори во ноември. За прв пат во својата историја и поради кризата со коронавирусот, конвенцијата се одржува онлайн, а меѓу клучните говорници на првиот ден беа поранешната прва дама Мишел Обама и поранешниот кандидат за председател Берни Сандерс, кои ги повикаа гласачите да го отфрлат председателот Трамп и, како што е нарекоа, неговата политика на поделби. Donald Trump is the wrong president for our country. He has had more than enough time to prove that he can do the job, but he is clearly in over his head. He cannot meet this moment. He simply cannot be who we need him to be for us. It is what it is. Сандерс, кој во два наврати не успеа да ја добие номинацијата од својата партија, предупреди дека Трамп ја води државата кон патот на авторитаризмот и го обвини дека не се справува доволно добро со кризата од коронавирусот. This president's term, the unthinkable has become normal. He has tried to prevent people from voting. Undermined the U.S. Postal Service, deployed the military and federal agents against peaceful protesters, threatened to delay the election, and suggested that he will not leave office if he loses. This is not normal, and we must never treat it like it is. Nero fiddled while Rome burned. Trump golfs. Трамп пак во свој стил од митинг во државата Висконсин порача дека единствениот начин да ги загуби изборите би бил само доколку тие бидат наместени. We have to win the election. We can't play games. Get out and vote. Do those beautiful absentee ballots or just make sure your vote gets counted. Make sure, because the only way we're going to lose this election is if the election is rigged. Remember that. Трамп веќе најави дека номинацијата од републиканската партија за неговата кандидатура ќе ја прифати од Белата куќа, што предизвика лавина од реакција од неговите опоненти кои го обвинија за политизација и деградирање на председателската резиденција. Тој пак возврати дека на тој начин не прекршува никакви закони.